знаете дека пред само 6-7 месеци по стапувањето на функција на оваа нова влада, имаше прашање од родителите на лица со пречки што по нашата смрт со нашите деца. Одговорот е мали групни домови. Заштита во заедницата, заради тоа што сме свесни за постоењето на големи нехумани институции, како што се Демир Капија, како што се други институции кои што се на територија на Македонија, но знаете, кога ќе влезете во нив, разбирате дека тоа не е соодветно живеалиште за ниедно дете, ниту за лице со попреченост во Република Македонија. Токму затоа интенцијата на Министерство за труд и социјална политика е да создава социјални услуги на локално ниво, и тој мал групен дом никако не го загрозува функционирањето на центарот за аутизам. Центарот за аутизам е навистина важен. Го финансираме од една страна, друга страна финансираме здружение на граѓани за да го збогати квалитетот за функционирање на тој центар за аутизам, но на вториот спрат кој што во моментов не е искористен како капацитет, создаваме заедно со општината мал групен дом и со тоа го збогатуваме квалитетот на услуги кон граѓаните, не го намалуваме. Стравот веројатно се појавува кај некоја група на родители со кои што јас се среќавам, но секако на крајот сите заедно ќе бидеме сведоци дека тоа ќе биде местото кое што само ќе спружи дополнителна вредност на општина Штип, а нема да никако спречи развој на оваа компонента во државата.